Утро во центарот на Скопје. Многумина се во своите автомобили. Редици, свирежи, бучава. Нервоза и стрес. Студенти и професори од Техничкиот факултет во Битола ја мерат бучавата од патниот сообраќај. На пет различни локации во пет дена ја следеа состојбата покрај чувствителни објекти на бучава. Болница, училишта и стамбени населби. Првата локација е градската болница во Скопје. На располагање на студентите стојат најразличен број на сообраќајни решенија, меѓутоа не сите решенија се применливи за секоја локација, па затоа и изборот на локациите е направен специфично. Друга локација овој пат во попладневните часови, но состојбата е иста. Пред педагошкиот факултет и основното училиште Војдан Чернодрински во Скопје, фреквенцијата на автомобили е зголемена. Ова е апликацијата за мерење бучава. Осцилациите покажуваат дека нивото на бучава е постојано над дозволените граници. Вредностите за врвниот час ни покажуваат високо доста бучава, бидејќи ова е мирна улица и има училиште. Вредностите покажуваат дека се над нормалните. Истите сметаат на објекти како што се факултет или станбени згради. Следните три дена студентите се на терен во Битола. Еден час наутро и еден час попладне во пикот на сообраќајниот метеж. Ја мереа бучавата на една од најпрометните улици, кај гимназијата Јосип Броз Тито во близина на основното училиште Тодор Ангелевски и во населбата Стрелиште. Мериме бучава на возилата два пати дневно, минимална максимална вредност. Мериме два пати во денот на сабајле и одручек во рок од еден час. Ја запишуваме бучавоста на хартија. Резултатите од мерењата беа јавно презентирани во Битола. На сите мерни места, и во Скопје и во Битола, бучавата во континуитет изнесуваше од 72 до 87 децибели, што повторно ги надминува дозволените нивоа. Во денски услови кај нас нема регулатива, туку регулативата се однесува во ноќните часови. Меѓутоа се разбира, ако се земат во обзир истражувањето и препораките од Светската здравствена организација во однос на бучавата на кој што треба се изложени, значи не би требало таа постојана бучава да надминува, не знам, 70-75 децибели. Професорите понудија решенија за намалување на бучавата, во зависност од мерката од 2 до 12 децибели, да се воведат зони со 30 км на час, да се постават патни грби или издигнати пешачки премини, да се изградат кружни крстосници и заштитни ѕидови, тешките возила да се забранат во ноќниот период и да се ограничат во текот на денот. Само една мерка, сама за себе, нема да го даде посакуваниот резултат. Па затоа за секоја од овие локации ние предлагаме комбинација од повеќе мерки. Според Светската здравствена организација, бучавата од сообраќајот е втор најголем проблем во животната средина во Европската Унија, по загадувањето на воздухот. Мерењата на бучавата од патниот сообраќај во Скопје и во Битола се дел од кампањата за подобра животна средина «Не игнорирај, реагирај», која ја реализира Институтот за комуникациски студии, а е финансирана од Британската амбасада во Скопје.